слушате неделното интервју на Слободна Европа. Во него гостин е председателот на партијата Движење Беса, Билјал Касами. Господине Касами, како ќе се позиционирате во наредниот период во однос на владината коалиција? Имате 5 пратеника во парламентот. Ќе давате ли подршка на владините решенија или ќе настапувате како опозиција и натаму? Ние постојано, значи и во предходниот период кога се преговараше за власт, за делот нели владината коалиција и порано сме биле во позиции да ги поддржуваме реформите, односно реформска влада и сите постапки кои биле поврзани во таа реформска агенда, Движењето Беса ги има поддржано и во собранието и во други ситуации. Значи, ние и понатаму остануваме посветени на таа реформска агенда на владата, се додека таа влада е посветена на таа агенда за да Македонија еднаш за секогаш се врати на евроинтеграцијските и интеграцијата и во НАТО. Но исто така, ние сме опозицијска партија и секогаш ќе бидеме критични на власта за сите постапки кои ќе цениме дека излегуваат од тој евроинтеграцијски пат. Направивте договор за соработка со Алијансата на албанците во вториот круг од локалните избори. Дали имате полиње на соработка сега и на централно ниво? За сега, освен поддршката на реформскиот дел на власта, немаме некоја друга по-конкретна соработка со Алијансата. Ние сме рекле дека кога би им требало нашата поддршка за некои барања конкретно на Алијансата кои би биле во правец на подобрување на позицијата на албанците во Македонија, сигурно дека би ги поддржале. Кои се вашите очекувања за перспективите на владината коалиција? Може ли некој од партиите од албанците да излезат од власта или очекувате фокусот да биде ставен на евроатлантските интеграции и решавањето на спорот со Грција за името? Сигурно дека, како што идат работите, ова влада, ова власт мора да расчисти со криминалот на претходната. Во овој правец, ние ги поздравуваме постапките, одлучноста на премиерот да расчисти со тие случување, особено случувањето од 27 април, кои беа една црна дамка на демократијата во Македонија. Но истовремено сме свесни дека уште по-значаен дел од таа предходна криминална власт е денеска дел од ова власт и сме и го, како да кажем, охрабруваме премиерот да следните постапки да бидат, значи да расчисти и со тие проблематични елементи кои се делот сегашната власта, кои биле предходно делот предходната. Прашањето беше дали очекувате некој од партиите на албанците да излезат од владата и какви се перспективите на владината коалиција? Кога премиерот би бил одлучен да расчисти со се тоа што и се случи на Македонија претходните 10 години, сигурно дека може да се стави во знак прашалник учеството на ДУИ во постојната владина коалиција. Кога тоа би дошло во прашање како последица на одлучноста на премиерот, сигурно дека и ние би го разгледале нашата позиција и би помогнале и би биле сигурно поактивни вклучени во некои разговори за да бидеме дел од власта, без со тоа да калкулираме што ќе и припадне на Движењето Беса како позиција во идната власт. Значи, за нас и во сегашни и во идни ситуации е поважно реформскиот курс на ова влада, отколку позициите на одделни политички партии, па тука и Движењето Беса. Ги измеривте силите со партиите од албанскиот блок на изборите, вклучително и со ДУИ. Вие сте втора партија во албанскиот блок. Можни ли се во иднина на приближување на ставовите со ДУИ? Ние сигурно дека би биле спремни да разговараме и со ДУИ кога тие би го смениле курсот, на место да ги штитат
криминалниот, да го штитат криминалниот дел во нивната политичка партија, односно од моментот кога ќе почнат сериозно да постапуваат по тоа што каже и нивниот лидер, нели, после изборите, кога каже дека е спремен ДУИ да се реформира и сите функционери на ДУИ кои сгрешиле на законот, кои постапувале против интересите на граѓаните да одговарат. И уште не гледаме такви знаци да даде ДУИ сами да се реформира. Значи, кога би се реформирале, сигурно дека ние би биле спремни да седиме, да разговараме за интересите на албанците и за интересите на граѓаните и на Македонија да биде просперитетна држава. Имате ли амбиции за министерско место во владата? Министерството за здравство и натаму е безчелната позиција. Не сме размислувале за таа позиција. Значи, во духот на тоа што го реков предходно, пред да размислуваме за министерски позиции, ние размислуваме за курсот на државата, за позицијата на албанците во Македонија, но сигурно дека сме во комуникација со премиерот и кога би седнала да разговараме за било каква позиција на БЕСА во идната влада, би разговарале првин за курсот, после за ресорите кои би ги добиле БЕСА. Претениците од ВМРО-ДПМН ги бойкотираат седниците на парламентот, а дали е можно комплицирање на ситуацијата во парламентот и како ги коментирате притворите на шестмината пратеници за кои ВМРО вели дека се дефокусирање на јавноста? Кога ќе се ориентира толпа демонстранти да влезе во тој храм на демократијата, да посегне по народните пратеници, значи, тоа мора да се расчисти. Сум свесен дека и повеќето од активистите, односно гласачите на ВМРО, би сакале да расчистат со таа ситуација и да се начисто дека тоа не беше организирано од ВМРО како политичка партија, туку од поединци кои се начело на таа политичка партија. Инаку, кога не би се расчистило, значи тоа ќе остане црна дамка на целата политичка партија и на сите тие кои било дел од тие протести. Се надевам дека овие случувања кои се случуваат во ВМРО, особено со најавената оставка на председателот на партијата, ќе носат нов дух во водењето на самата политичка партија, кој сигурно дека нема да биде лесен да се промени курсот на една сериозна политичка партија како што е ВМРО, но сум свесен дека незините челници веќе се освестија дека единствен курс на Македонија е да биде дел од Европската Унија, дел од НАТО, од сите тие механизми кои создаваат некој стабилност, создаваат безбедност, создаваат подобра економска перспектива за сите граѓани. Очекувате ли Македонија во 2018 година да стане конечно дел од НАТО и да се одблокира патот кон Европската Унија, а воедно и да се обезбеди внатрешен консензус за отворените прашања? Движењето БЕСА ќе биде активен чинител на тој консензус. Се надеваме дека што побрзо и ВМРО ќе расчисти со овие внатрешни турбуленции, ќе дојде некоја, како да кажам, структура на чело на ова политичка партија која исто така ќе прифати да биде дел од овој нов курс на државата и сигурен сум дека ако одиме во тој правец, 2018 ќе биде добра година Македонија да биде конечно и формално делот НАТО и да ги почнеме преговорите, односно да одиме понатаму со интеграцијата во Европската Унија, за тоа што како што одат работите, ако Македонија побрзо не биде делот Европската Унија и делот НАТО, граѓаните секој ден ни бегат, особено младите, и ќе останеме држава без луѓе кои ќе треба да и ќе сака да живеат тука. Дали вие сте единствената партија во албанскиот блок која не е задоволна од предлог законот за јазици и ви пречи ли што во јавност оставате впечаток на партија со нагласена националистичка агенда? Ние бараме да употребата да албанскиот јазик биде еднаков со македонскиот, затоа што цениме дека тоа не е националистичка риторика, туку е вредност на ова мултиетничко општество.
од друг аспект и тоа што се обидува некои да не стават во позиција на некоја националистичка партија, значи не се во право, затоа што движењето БЕСА цело време зборува за еднакво општество, не зборува само ексклузивно за правата на албанците, туку зборува за албанците како граѓани на оваа држава кои треба да бидат еднакви со сите други граѓани. Значи, кога ќе успееме да ја постигнеме таа еднаквост во правес на етничките колективните права, сигурно дека ние цениме дека Македонија ќе биде попросперитетна држава и сигурни сме дека и као движење БЕСА ќе се ориентираме и повеќе кон тој граѓански концепт. Ви благодарам на разговорот. Беше моје задоволство. Го следевте неделното интервју на Слободна Европа. До гледање.